Е, чекај, чекај, чекај малце. Некој треба цимет да јади, бе. Кој ќе јади цимет е прашање. Три, четири. Здраво на сите, добре дојдовте во ново видео. Денеска сум со Виктор Апостоловски. Апостоловски. Денеска сум со Виктор Апостоловски. Овдека сме, спремни сме, возбудливи сме, не знам што се случува, врати назад уште еднаш од почеток. Здраво на сите, добре дојдовте во ново видео. Здраво, здраво. Јас сум овде со Виктор Апостол, ој, со Борнео. Значи, денеска правиме No Thumb Challenge. Или чалендж за без палци е тоа. Целиот момент е, имаме селотејп, имаме работи за правење, не ја плаши публика. Не, не, не. Рацете ни се врзани со селотејпот, палците ни се врзани со селотејпот и правиме одредени работи со врзани палци. Гледај се, гледај се. Вакво нешто немаш направено претходно, така? Како гости, сакаш да имаш честа прв да пробаш? Нормално бе, брат, сакаш да ме врзиш палците? Па ќе треба ги врзам палците. Затоа те прашувам. Стај го вака, стај го вака. Карате момент. Сега сум како оние куклите. Само вака му е раката, не можеш ништо да правиш со неа. Добро, како и да е, не ги користиш палците за било што што правиме. Првата работа што ја имам е ножица, која што само што употребив, и овој лист. Пробај да исечеш, пробај да исечеш без палци. Јак. И да. Абе, знаеш како, клавир, гитара, тапани, а така, мапани. Работи мозочето, колку толку. Рефлексите. Добро. Ете така. Добро, добро. Следната работа ни е ова шише затворено. Треба да го отвориш без палци. Ти. Еј да! Абе, ајде, бегај таму, не, со шифри, бегај таму, ајде. Да, иначе обично возам сам, патувам сам и треба во колата да возам. Да се снаоѓаш. И да пијам и да јадам обично, пошто брзам сегде. И некогаш ми се случува да снимам најава за свирка. Тропам со двете раце, со едната го држам телефонот, снимам и возам и луѓето се чудат шо правиш, не знам. И возиш. Како го држиш воланот со коленот? Вака го врти. Се моли полицијата да не го гледа видеото, ако може. Културен сум. Приберен сум. Ветуваме, супер сме ние. Приберен сум. Третата работа е оваа врвка. Одврзи го овој чвор. Е, се и ти со заби. Со прсти нема шанса. А, заборев да спомнам. На крај, ако некој од нас, значи, кој изгуби, тој зима една лажица цимет. И он не го има пробано до сега, он не го има пробано до сега Cinnamon Challenge-от. Знаеш што ти, то цимет како цименто ми звучи. Баш со заби да пробам. Пробај. Што ти кажа, пробај. Сигурно? Ако мислиш ќе успееш. Е, не ќе успееш. Да не го стегнав многу. Не. Да ти ставам тајмер. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ево се, готово. Еј да. Е, го пушти. Добро. Ќе пушти, поштено. Кај ќе оди? Поштено. Ај сега држи ги така палците, ќе ги врзам ја моиве да го направам ова се, а за после имаме спремно и други реквизити околу нас. Кај кине селотејпот? Леле, колку ќе го победам. Леле, мори мајко. Селотејпот. Виктор, шо крадеш селотејпи? Само градотејпи крадам јас, брат, селотејпи. Сериозно, кај ќе? Овде негде, бе. Се крие. Чекај се. Ќе се уби. Кратка пауза, селотејпот да си го најдеме. Не ми гледајте во газот, ве молам. Под кревет не е. Че? Ти у кола. Не е овде. Да не улеќата. А, бре, вид. Се сокрил. И после Виктор селотејпи нешто. Ајде таму. Вие од естрада такви се? Која страда? Естрада, естрада. Јас не страдам, не знам други дали естрадат или не. Следниот чалендж е дали ќе си го залепи палецот. Дали сам ќе успеам да си го залепам? Добре, добре. После ќе биде јако како ќе се одврзаме, дај за. Вака ќе шетаме ко зомби. Вака. Да се пушташ на женска, дури си врзан со вакви. Да ми даеш бројот ако може. Здраво. Здраво. Јас дојдов по бројот. Или Инстаграм, шо даваш? Здраво. Ај, отвори ми го шишето. На која финта го отворил? Еј, сега ме виде како ги отворам, бе. Абе. Ова е се со умисла, ова е се со умисла. Гледаш? Е, се со умисла. Знам јас, знам. О, демолирање се случува овдека. Ајде, за убо нека. Добро, барем крши пластични, не стаклени. Све ова со умисла. Све. Све, ја да украдам фори. Ај, шлукни да те видам. Шо? Овој се лепи, гледај. Отсвири, ова е моментот. Отсвири било која од твоите песни. Ја ќе ти држам ритам овде. Која ти лежи на гитара највише? А, сите ми лежат, мои се. Да те ставам ко Драган Вучич у емисија, дали ќе си го знаеш текстот? Еј, си ги знам текстот. Покажи ми дека лесно не те добивам. Види ми нешто што не си била до сега. Покажи ми за другата во тебе, кажи ми, но кога ќе заврши, со тебе сакам да заспијам. Дами и господа, Виктор Апостоловски со В внатре. Фала ти многу што гостуваше во каналов. Фала и кај вас. Е, чекај, чекај, чекај малце. Некој треба цимет да јаде, бе. Кој ќе јаде цимет е прашање. Да јадеме и двајцата. Двајцата? Ајде да пробаме, шо, немаме пробано вака без палци. Повели, чекај, еве едната. Само дај да тргнам гитарата, пошто знам како ќе заврши ова. Ќе се направиме со цимент. Со цимент. Кај Виктор се случуваат многу работи во животот и тоа може да го пратите преку неговиот Инстаграм и преку неговиот YouTube профил. Како италијанците ќе направат вака без палец, се кажи. Значи, пратете го неговиот Инстаграм, долу е во description, прв линк е, и пратете го, не може вака, неговиот YouTube канал, сите спотови кои што излегуваат, излегуваат таму. Дефинитивно кликнете, не можете да кликнете на него, ама прв линк е во description. Пробајте, може ќе ви се бендиса, не може да знаеш. И да не се, може? Јас ќе пробам цимет, на пример. Прв пат во живот. На три-четири, може? Може. Три, четири. Абе, гледај. Мирен, мирен, води, води. Ајде, ајде. Виктор, како е? Мора да го голтнам. Не мораш да го голтнеш. Тоалетот е право па лево овдека. Дечки, фала многу што го гледавте видео, се надам дека ви се допаѓаш. Леле, уште цимето филм. Ако фала, фала. Кликнете прв линк во description, ѕирнете го, Виктор прави ненормална музика и едноставно е Слушаш и одиш во Бардовци, толку е ненормална музика. Фала многу што гледавте видео и се гледаме во наредно видео. Поздрав!